Ова е првиот конвој со припадници на американските вооружени сили кој преку Девебаир влезе во Македонија. 300 американски војници ќе вежбаат со 95 припадници на македонската армија на Криволак до 10 август. Според најавите, тие ќе изведуваат комплексни вежби. Dragoon Guardian 17 е насловена вежбата во чии рамки американските и македонските војници ќе расчистуваат терени од експлозивни направи и ќе се справуваат со закани од хемиско и биолошко оружје. Ова е најголемата вежба што ќе биде одржана на Криволак. Се наоѓаме на нашата граница во завршна фаза на вежбата Dragoon Guardian, меѓутоа тоа не значи дека завршува и поратовошна соработка со армијата на САД, така да продолжуваме со нив да соработуваме на армискиот полигон Криволак, каде што ќе изведеме повеќе заеднички вежби. We've had an opportunity to train together for изминативе неколку месеци имавме можност да вежбаме заедно. Тоа беше дел од еден тренинг во Германија. Војниците со кои тренировме се извонредни и со нетрпение чекаме да продолжиме со вежбите во следните десетина дена. Војниците ќе изградат и полетно слетна писта за дронови, која и во иднина македонската армија ќе ја користи за воено разузнавачки цели. Министерката за одбрана и амбасадорот на САД во земјава оценија дека вежбата ја приближува Македонија кон НАТО. Уверена сум дека и оваа вежба ќе биде можност за зајакнување на потенцијалот, знаењето и искуството на нашите единици. Ќе ја приближи Македонија кон високите критериуми на нашите партнери од Соединетите Американски држави. Војници од Македонија се бореа рамо до рамо со американски војници во Афганистан и Ирак од 2002 година. Ја знам и слушам од армијата на САД дека имаат голема почит за колегите од Македонија. За време на својот престој во земјава, американските војници ќе посетат неколку градови каде ќе го запознаат локалното население со опремата која ја користат. Во понеделник, новинарските екипи ќе присуствуваат и на дел од вежбите на Криволак.